Денеска славиме 11 години постоење на ова благовест што го славиме ние, Пчеларското здружение, како патронат ние, и мислиме да го продолжиме и понатаки. Живееме како братство, како пчелите што живеат заедно, во слога. Сакаме да бидеме и понатаки сложни, да работиме заедно, како пчелите што работат. На иницијатива на Пчеларското здружение Братство пред 10 години донесена одлука Благоевец да не биде патрон на пчеларите, затоа што славјанските народи патрон му е Благоевец на сите славјански народи, на Руси, Срби, Бугари и така натаму. Затоа ние се определивме за Благоевец да ни биде патрон на пчеларите. Целта ни е да го анимираме нашето здружение, да го продолжиме оваа традиција и, да кажам, да биде за многу години овој празник. Пчеларите на Прилеп и околината, значи, го слават овој голем празник, Благоевец, денот на пчеларите и сите кои произведуваат мед. Мојата препорака е дека медот е една од најздравите исхрани, секој да го користи без разлика на возраста, а Пчеларското здружение претставува богатство на градот Прилеп и секогаш локалната самоуправа има одлична соработка и понатаму ќе даваме помош и ќе донираме за развој на Пчеларското здружение токму од Прилеп.